Невреме со послаб интензитет повторно го погоди Кочани. Наоблачувањето настапи во попладневните часови, пошто следуваа врнежи од дожд и грамотевици. Дуваше и ветар со помала јачина, кој за среќа не предизвика поголеми проблеми во сообраќајот или во телекомуникациските врски и електронапојувањето. Влажен бран доаѓа над Македонија. Под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса која доаѓа од Медитеранот, во текот на ноќта во земјава се очекуваат врнежи од дожд проследени со грмежи, особено во западните делови. Слично време се најавува и за среда, кога на места ќе има пообилни врнежи од дожд проследени со грмежи. Локално ќе наврнат и над 30 литри на метар квадратен. Дневната температура ќе се движи од 20 до 27 степени. Во Кочани ќе преовладува слично време со температура до 25 степени. Во следните денови не очекува сончево време со умерена облачност, но во попладневните часови ќе има изолирана појава на пороен дожд и грмежи. Дневната температура ќе биде во пораст и кон крајот на неделата ќе се движи од 29 до 35 степени. Управата за хидрометеоролошки работи препорачува во случај на појава на електрични празнења, граѓаните да бидат внимателни, да не престојуваат на отворено и под осамени дрвја.